Граѓански сектор, граѓанска организација, значи институција во која граѓаните одвојуваат време и пари да се организираат заеднички да вршат работи кои на нив лично им се важни. Граѓански сектор не е кога сумнителен странски бирзански шпекулант кој заработува пари кладејќи се на тоа дали во некоја земја ќе избие криза или ќе колабира незината валута. Ти дава плата која е највисока во државата, да ги промовираш неговите радикални ставови и да генерираш кризи. Тоа што се случува во фондацијата Сорос нема врска со граѓанскиот сектор. Тоа е центар за генерирање кризи чии раководители се дебело платени. Добиваат плати повисоки од платите на председателот или премиерот на Македонија, за да работат на креирање насилни сценарија, дестабилизација и политичка радикализација. Ова го изјави Цветан Чилиманов од движењето Стоп операција Сорос, кој според основачите се формира за да се демистифицира работењето на Сорос во земјава. Конкретно цел на денешната пресконференција да информираме дека во наши разговори со представници на оваа организација повеќе пати имавме можност да побараме од нив јавно да ги прецизираат нивните цели и за што се залагаат. Најчесто одговорот кој што го добиваме е еден општ, непрецизен одговор дека тие се залагаат за некакво отворено општество. Оттаму денеска сакаме јавно да ги повикаме, прецизно, јасно и без заобиколување на граѓаните на Република Македонија, да им кажат кои се целите за кои што се залагаат во Република Македонија. Дали дел од тие цели за кои што ги финансира нивниот газда Џорџ Сорос е менување на унитарниот карактер на Република Македонија. Дали една од тие цели е отворање на јужната граница, практично отворање на границите на Европа кон Блискиот исток, за непречен проток на мигранти како што имавме можност да видиме во изминатите години. Ја информираме јавноста дека пред неколку месеци Џорџ Сорос јавно најави дека ќе издвои $500 милиони од неговото лично богатство кој што го троши за политички цели, за финансирање токму на активности кои што ќе бидат во насока на отворање на границите на Европа, за повторно неконтролирано минување на мигрантски бранови од Блискиот исток, од Средна Азија кон Европа. Чилиманов зборуваше за исклучително високите плати кои ги добиваат луѓето од невладините организации кои се финансирани од Сорос. Така според него, повикувајќи се на информации од медиумите, директорката на фондацијата Сорос во 2015 година земала месечна плата од неверојатни 3400 евра, односно над 40.000 евра годишно, што било 10 пати повеќе од просечната плата во земјава. За формирањето на здруженијето информираше и Russia Today. Вела дека движењето ќе биде насочено кон демаскирање на активностите на невладините организации под капата на Сорос. Фондацијата Отворено општество, пишува Russia Today, поврзани со политички насилни активности како оние во Украина за време на Мајдан. Инаку во 2015 година руските власти го протераа Сорос и неговата фондација од државата, под назнака дека се закана за националната безбедност.